Почитувани, министерот за надворешни работи на соседна Грција Никос Кодзијас вчера на јавен сервис во Грција потврди дека со договорот се брише македонското малцинство на секаде во светот. Кодзијас јавно потврди, договорот го забранува тоа. Во договорот има член за тоа. Во член 49 од Уставот на Северна Македонија се вели дека БРМ се грижи за македонското малцинство надвор од нејзината територија. Тој член ќе биде сменет, така на така. Министерот Кодзијас, зборувајќи за македонската партија во Грција Виножито, јасно кажа дека новиот договор кој го потпиша Зоран Заев забранета е дискусија за постоење на македонското малцинство во Грција и затоа ќе се менува Уставот на Република Македонија. Почитувани, Зоран Заев се откажа од македонското малцинство на секаде во светот. Зоран Заев, кој бараше поддршка од диаспората за да дојде на власт, сега се откажа од нив и тоа ќе биде запишано и сменето и во Уставот. Никос Кодзијас за само 2 дена јасно си кажа дека со договорот и промена на името е сменет нашиот идентитет и ќе биде северно-македонски, а веднаш потоа и потврди дека Заев се откажал од македонското малцинство на секаде во светот. Бараме веднаш и неодложно да одговори владата зошто македонското МНР нема демант на ваквите ставови на грчкиот министер Никос Кодзијас. Зошто Зоран Заев не го демантира Никос Кодзијас, ниту пак Алексис Ципрас, во изјавите дека не постои македонска нација, дека тука живеат северно-македонци, дека владата на Република Македонија се откажала од македонскиот идентитет. Дали сето ова што го кажува грчкиот врв е вистина и дали молчењето значи одобрување? Почитуван Заев, почитувани Социјалдемократски сојуз, граѓаните очекуваат одговор на овие прашања. Ви благодарам.